Донкихотовци, горди на своите квалитети, но и верни на предизвиците, патуваат на 23-тиот интернационален фестивал Утринска звезда во Албена, Република Бугарија. Патувањето долго, повеќе од ноќ, но сепак интересно, затоа што попатно се запознаваме со убавините на Бугарија. Градовите кои ги поминуваме ни оставаат прекрасен впечаток, но и потајна надеж дека може би еден ден би можеле да ги посетиме. Албена не пречекува во утринските часови. Чиста и целата покриена со зеленило. Нашиот хотел е со цветно име, Магнолија. А додека се сместиме, малку шеги и имитации. Малку прошетки, но и разгледување на околината. Хотелот ни понуди прекрасни задоволства, како да ни ги отвори рајските врати на летувањето, па не знаевме дали навистина сме дојдени овде да се надпреваруваме или да се одмориме од напорните училишни денови. Но сепак, предизвикот да се биде овде и не беше едноставен. На почетокот од нашиот престој се одлучивме да ја разгледаме Албена, место кое плени со одлична организираност, беспрекорна услуга и, што е најважно, чиста околина. Албена се дели на два дела, горен и долен дел, а туристите најмногу за одење во едниот или другиот дел ги користат подвижните скали, ескалаторите кои се поставени на средината од Албена, на три ката. Албена представува голем ресорт на Црното море во североисточна Бугарија, лоциран на 12 км од Балчик и 30 км од далеченост од Варна. Она што го прави овој ресорт посебен е всушност самата плажа која е долга 5 км, широка 150 метри, со извонредно чист песок, како и морската вода која е вообичаено мирна и топла. Големиот број на хотели се лоцирани на самата плажа, максимално изложени на сонце, истовремено овозможувајќи директен пристап до плажата и морето. Албена е лоцирана близо до останатите туристички, културни и трговски центри, но сепак се карактеризира со добро зачувана природна околина. Морската длабочина не надминува 1,5 метар на расстојање од 100 до 150 метри од плажата.
Ден потоа, не очекуваше богата, но и напорна агенда. Во ист ден требаше да го посетиме аквапаркот како подарок од организаторот, но и да го имаме настапот на фестивалот Утринска звезда. Аквапаркот во Албена, наречен Аквамания, се простира на површина од 30.000 квадратни метри, или околу 5 фудбалски игралишта со водени атракции за возрасни и деца. Дизајнот на проектот е производ на архитектонски архитекти и инженери од компанијата Куцаров. Аквамания фацинира со реки кои ве носат низ целиот парк. Најдолга е Мрзливата река, која ви ги открива длабочините, но и убавините на ова место, збогатено со дрвја кои на моменти ви даваат впечаток дека сте во природен парк. Највисоката водена кула или торнадото во паркот е на висина од 191 метар, но јавачите на вода можат да уживаат во многу други долгометарски тобогани кои го креваат адреналинот. Нашите донкихотовци исто така беа магепсани од убавините и тешко беше да се контролираат нивните чувства. Децата во аквапаркот исто така може да го откријат мистериозниот транспортен уред кој може да ги телепортира во свет на имагинација и радост. Но исто така, тие може да уживаат во неколкуте торнада. Децата може да ја следат приказната за изгубениот вселенски брод, изгубениот рај во изворедноста на водата. Гевгеличани по втор пат се упатуваат на интернационалниот фестивал Утринска звезда. 23 години овој фестивал е собиралиште на театарски, танцови и музички групи. Над 2000 учесника во четирите периода на фестивалот се добродојдени за да ги покажат своите квалитети, но и да се запознаат со новитетите во уметностите. Внимание, драмска група Дон Кихот од град Гевгелија, Република Македонија. Режисер Даниела Джицева. Техната представа Чернадрински се враща у дома. Фестивалот во Албена се одвиваше на три сцени, но и на повеќе локации каде се одвиваа мали настани со интересни надпреварувања и задачи кои учесниците требаше да ги измислуваат во момент кога се дава задачата. Драмската група Дон Кихот учествуваше во финалната вечер, поточно на Гран Прито со представата Чернодрински се враќа дома од Горан Стефановски. Hey, listen!
тоа е одбрано. Свете го тоа, трето око, интуиција, телекинеза, или, популарно речено, нос. Јас немам време за грешки. Ама, јас не знам да пеам. Елице, тоа не е проблем. Па, што ке правам ако не пеам? Види сега. Знаеш, има широка лепеза на можности за правен иде. Ти, да не мислиш на оние работи? Е, фала ти, Елице. Фестивала е в Албена 2018 година, 23-я поред фестивал на изкуствата, Утре на звезда, в фестивала са... Фестивалот во Албена е 23-ти поред. Утринска звезда е фестивал кој има повеќе категории и тоа танцување, пеење, глумење, односно повеќе уметности. Ние се радуваме што Утринска звезда е еден од водечките фестивали не само во Бугарија, туку по статистика зазема едно од првите места во Европа. Летниот период, фестивалот го реализираме во Албена и Сончевбрег, а зимскиот период во Банско. Минатата година кон крајот на ноември и почетокот на декември, на фестивалот во Банско имавме дури 4300 учесника. Участници, там се хиляди, последния път преди нова година, 2017 година. Обикновено го провеждаме ноември, края на ноември, началото на декември. И бяха 4300 участника. Надяваме се тази година да е още като мащабност, но тук, в курортен комплекс Албен, това е най-красивият курорт морски за нас. Се надеваме дека фестивалот уште повеќе ќе се развива, а тоа го покажува и овој фестивал во Албена, кој плени со својата убавина, која им нуди на учесниците и други удобности. Овде ги даваме најголемите награди. На овој фестивал даваме бесплатно пријавување на учесници за наредниот фестивал или за некој од европските фестивали, како и бесплатно патување за некои бугарски групи на други фестивали. Сакам да им се заблагодарам на представниците од Македонија. Од Македонија секогаш имаме многу групи. Меѓутоа, оваа година во Албена одлично се представи драмската група Дон Кихот од Гевгелија.
Сакам лично да им се заблагодарам на децата актери, кои има неверојатно представување на надпреварот, односно за беспрекорното глумење и напорно работење. За тяхната работа. Група Дон Кихот, град Евгелия, Македония. Заповядайте на сцена. Артистизъм, който се връчва на Александър Степанов. Златен медал, односно прво место за драмската група Дон Кихот од Гевгелија, но и специјална награда за најдобар актер на Александър Степанов беше резултатот на театарскиот дел во Албена. Гевгеличани задоволни, но и горди што достојно ја представија својата земја и својот град, што направија голем чекор за развојот на културата и театарската уметност во Гевгелија. Град градила само ни на небо, ни на земја. Ни на небо, ни на земја. Град градила само. Мамино, но добро. Каде? Откриени сме. Мора да одиме на други места. На кои други места? На други места. Дон. И после настапот, и после наградата, се знае што следи. Забава во вода, лудори на базен, затоа што нашите актери најверојатно повеќе ги засакаа убавините на хотелскиот комплекс, отколку водите на Црното море. А за среќа, аранжманот што го имавме, нудеше бесплатни услуги, секаде, па можевме да избираме каде да го поминеме денот. На враќање назад, жетта за откривање на уште убавини не не напушти. Па, по краткото двумење и сладко расправање, одлучивме да пристанеме во Варна. Затоа што и повеќе од привлечни ни беа патоказите за делфинариумот. Некако, без многу убедувања, се одлучивме да влеземе во светот на морските неизвестности. Но, уште на старт, имавме разочарување. Билетарницата не примаше евра, туку само бугарски лева. А тоа беше дополнително трагање по непознатото. Но на крај, се излезе како што треба. Се запознавме со Јоана и Тони и нивните пријатели. Тоа се делфините кои ги истоплија нашите срца и кои на еден од нашите актери, Лазе, му понудија незаборавно дружење кое најверојатно ќе го памети долго. Но и да не го памети, сепак нашата камера ќе го подсетува на едно убаво дружење, на едно убаво патување, кое мора да признаеме дека беше и повеќе од добро, и кое во нашите животи ќе биде траен белег за нашето постигање и сценско триумфирање. Па, Дон Кихотовци, подгответе се за нови доживувања во некое друго време и на некое друго место.
no, no.